Океј, прво, постпандемично добре дојдовте на BeerJS Volume 6. После многу проблеми, одложувања и слични работи, успеавме да се организираме и да се собереме на уште еден ваков тип на настан. И според колку луѓе има, стварно сум почестен и изненаден што сте во волка број. Голема благодарност до сите. И се надевам дека ќе одговориме на хајпот. Ќе видиме, ќе се обидеме да се случи. За денес имаме повторно две презентации. Првата е на многу интересна тема. Мене на концепцијско ниво ми е подрага. Тоа се distributed apps, односно DApps на блокчейн. А втората е едно многу интересно ново user interface library, наречено ZackJS, што ќе оставам Лазар да ви раскаже повеќе. За првата презентација би сакал да го најавам Бобан. Аплауз ке ме Боба. Дали се слушаме? Да. Ке ми дадете само една секунда. Добар ден на сите, јас сум Бобан Сугаревски. Работам како сениор софтвер инженер во Slice. Денеска ќе збориме на тема децентрализирани апликации, на блокчейн, нормално од гледна точка на JavaScript. Ова ќе биде, барем ќе се обидам да биде повеќе практичен вовет, отколку теориски вовет. Меѓутоа мораме да почнеме со теорија малку, за да знаеме да го споставиме теренот, да знаеме зашто збориме. Многу кратко за историјата на блокчейн, затоа што не е блокчейн некоја нова технологија, не е блокчейн, не се појавува блокчейн со појавата на биткоин, биткоин се појавува многу после појавата на блокчейн. Идејата за децентрализирани системи, децентрализирани апликации, е активна негде уште после Втората светска војна. Меѓутоа, првиот конкретен блокчейн чекор се случува со еден труд на Стюарт Хаберт и Скот Стормело од 1991 година. Зборат за криптографски безбедни ланци на блокови, преведено на македонски. 7 години потоа, ја имаме првата децентрализирана дигитална валута, BitGold, што е многу близко до идејата за биткоин. Во 2000-та година се појавува теорија за криптографски безбедни ланци, што е напредок од теоријата од 1991 година, оваа теорија од Стефан Конст, и има некои идеи за имплементација, конкретни идеи за имплементација, што понатаму се користи од девелоперот или девелоперите од псевдонимот Сатоши Накамото, за да се воспостави биткоин, биткоин протоколот, биткоин блокчейнот и биткоин криптовалутата. Е, сега имаме многу термини тука нејасни. Криптографски безбедни ланци на блокови, за ова треба просечна мозочна активација. Кога збориме за децентрализирана дигитална валута, треба малце повеќе, и ако збориме за биткоин, тоа ќе стигаме до
до едно лакво големо ниво на активација. За да пробаме да ги објасниме овие термини, ќе почнеме со една аналогија. Аналогијата е старата кинеска традиција за чување на фамилиарните дрва. Старото кинеско општество било поделено на кланови и секој клан имал повеќе фамилии кои биле дел од него. Што приметиле тие? Приметиле дека ако не се чуваат податоци за фамилиарните дрва на фамилиите и на клановите, со тек на време ќе се забораат, ќе се изгубат, ќе се измешаат. И што се договориле да направат? Секоја фамилија во кланот чувала собствена книга на записи за фамилиарното дрво. И секоја фамилија од кланот требало да се грижи ова книга на фамилиарно дрво, да биде идентична. Како успевале да направат идентична? Доколку некој член сака да влезе во некоја фамилија, за тоа треба да се согласат сите фамилии во кланот. Тоа се вика консензус. Истата идеја ја имаме и на блокчейн. Поентата со консензусот е да не се дозволи некој да додава записи, да брише записи од податоците, без да има дозвола од самиот клан. Идејата со блокчейн е многу слична. Имаме повеќе компјутери на некоја мрежа кои се грижат да ја чуваат истата база на податоци. Малце технички сега околу блокчейн. Блокчейн е, ова е една од дефинициите, децентрализирана датабаза, која е споделена помеѓу компјутери на мрежа. Ова е и клучот за блокчейн, а тоа е да има мрежа и да има компјутери на истата. Затоа и е децентрализирана. Овие компјутери на мрежата се договараат кој е статусот и која е состојбата на базата на податоци врз база на консензус, исто како што го правеле тоа старите кинеси. Разликата помеѓу блокчейн и традиционалните датабази е во начинот на кој се чуваат и начинот на кој се структурирани податоците. Како се структурирани податоците ќе видиме за кратко. Ова се двете најпопуларни имплементации на блокчейн технологијата, Биткоин и Етериум. Секој што бил барем еднаш во кафана, сигурно зборал за Биткоин, тоа сме сигурни. Начинот на кој блокчейн ги чува податоците, за разлика од традиционалните бази на податоци, е во блокови. Информациите се чуваат во групи, што се викаат блокови. Блоковите имаат одреден капацитет, кој ќе се пополнат, се затвараат, буквално се заклучуваат, се ставаат на ланецот на блокови и во таа смисла никој не може да го менува тоа што е веќе таму ставено. На овој начин добиваме таймлайн на податоци кои не може да се смени, на никаков начин не може да се смени. Теориски има начин како да се смени, меѓутоа блокчейн технологијата има и решение за овој проблем. Секој блок може да се состои од една или од повеќе трансакции, да речеме биткоин блокчейнот може да чува од 1500 до 2000 трансакции во зависност од нивната големина. Значи групираме трансакции, трансакција е ти праќам пари, трансакција е гласам, трансакција е чувам некаков податок некаде, сите овие работи се групираат во блокови и се ставаат, кога блокот ќе се пополни, се ставаат во тој ланец на блокови кој е и реверзибилен. Значи не може да се врати, да се промени. Тоа што е запишано за секогаш. Една од главните цели на блокчейн технологијата е да чува дигитални информации на безбеден начин и е основа за immutable ledgers, тоа би било на македонски превод книги кои не можат да се сменат. Тоа е и тоа што разборимо. Значи, што е ставено веќе на ланецот, не може да се промени, да се измени, да се избрише, да му се додаде на него. Главната поента, што би можеле да ја сватиме тука, е баш и ова што го зборуваме, а тоа е дека што меднаш еден блок се затвори, се додаде на ланецот, тој ланец веќе не може да се смени никако и тоа е една од главните причини зашто блокчейн технологијата додава таква сигурност која немаат традиционалните датабази. Се додека барем еден компјутер на таа мрежа постои, до тогаш ќе постои и целата
база на податоци што била собрана. Значи, се додека има барем еден компјутер што ранува блокчейн, ќе постои целиот блокчейн, ќе постои целиот блокчейн свет што се случил претходно. Тоа значи дека за сите биткоин трансакции до сега случени, што се наоѓаат на илјадници компјутери низ светот, односно нодови, што ви се рекло. Се додека еден компјутер од нив работи, ќе работи и биткоин. И тука е една од главните безбедностни карактеристики на блокчейн, а тоа е дека можеш да го уништиш само ако уништиш целата мрежа. Една слика која ни го прикажува животниот циклус на една трансакција. Внесуваме трансакција, таа се пренесува на мрежата. Мрежата од компјутери решава некоја тешка математичка пресветувачка операција, што би рекле ние рударење на блокчейн. Во тој третиот чекор всушност се случува валидација на трансакцијата, проверка дека е како секако што треба и дури откако ќе се провери, таа се додава како легитимна трансакција на самиот блокчейн. Е сега ова решавање на равенки за да се провери валидноста, тоа го викаме рударење. Како што има фарми, нели, за блокчейн, тие фарми за блокчейн всушност го одржуваат самиот блокчейн без разлика кој е, дали е биткоин, етериум и така натаму. Тие фарми за рударење коштаат пари затоа што трошат струја, меѓутоа затоа секој блокчейн ве наградува доколку имате такви фарми или компјутер нод на мрежата кој помага да се валидираат податоците. Нема да зборувам многу за рударење затоа што е целосно различна, да речеме, посебна наука како се прави и што се прави. За рударење ни треба софистициран хардвер, ќе го кажам уште тоа, затоа што идејата е дека се решаваат комплексни пресметувачки проблеми. Зошто е вака поставена технологијата? Блокчейн технологијата е базирана на криптографија, како што кажавме низ историјата. Ако видовте дека речиси сите најголеми достигнувања што предходеле на создавање на првиот најпознат блокчейн биткоин, се засновани на криптографски истражувања и теории. Околу криптографија нема пак да спорувам многу, ќе ни треба неколку дена минимум. Идејата е дека начинот на кој функционира секој блокчейн е базиран на криптографија во смисла самиот компјутер да мора да следи некаков пат за да го реши проблемот. И самиот компјутер да треба да се потруди за да го реши проблемот, што е и главниот механизам за оној консензус што го збориме. Што се вика proof of work, каде што се докажува кој ја имал најголем удел во решавањето на проблемот. И тој ја добива наградата. Кој е проблемот со моменталниот свет што блокчейн пробува да го реши? Доколку немало проблем, немало да има потреба од ваква технологија. Еден од најголемите проблеми кои блокчейн ги решава е проблемот на премногу централизирана моќ. Кога збориме од гледна точка на финанси, светот е базиран на премногу централизирана моќ. Не треба да одите понатаму од 2008 година и финансиската криза, кога неколку големи банки во Америка ја предизвика глобалната рецесија. И не е случајно што после таа финансиска криза се појави биткоин како првата сериозна голема глобална имплементација на блокчейн технологија. За разлика од концентрирање на моќ на едно место, блокчейн вика дека целата мрежа и сите компјутери на таа мрежа треба да имаат еднаква моќ практично и да ги чуваат истите податоци, што го прави многу тежок за манипулација, многу тежок за монопол и многу тежок за одредена мала група на луѓе да профитираат премногу од неа. Вториот проблем е спори префрлање трансфери на пари. За да префрлите пари од една во друга држава, финансиски оди преку милион институции, нивни сектори, трае неколку дена. Прилика? Идејата на секоја финансиска институција е да биде посредник помеѓу две странки кои не си веруваат. Тоа е проблемот и што го решава блокчейн, затоа што на блокчейн технологијата не можете да не верувате на некого, затоа што сите трансакции се проверени
од самата мрежа. И доколку имало нешто погрешно со риф, нема да бидат додадени на мрежата. За разлика од тие неколку дена, 3-4 дена за кои треба да се префрлат пари од едно на друго место, биткоин, преку биткоин трансферите одат за 1 саат, ако користите Ripple Payment Provider одат за неколку минути, Ethereum е уште побрз и ќе станува уште побрз со тек на времето. Оние посредници што ги збориме, што се вклучени цело време во процесот една, друга банка, целиот тој SWIFT систем, на кој се базира целата, речиси целата финансиска структура на светот, платјаат, тие посредници бараат огромни провизии, бараат огромни fees за услугата која ни ја вршат. Америчките банки од 10 до 30 долари можат да ви одземат за интернационален трансфер. И има еден интересен извештај од Bank of America, една од најголемите банки во Америка, што вика дека сите трансфери на пари направени преку блокчейн се 6000 пати пониски во однос на провизија од тоа што самата банка Bank of America била платила. Безбедноста. Ова е тоа што го збориме, дека тој ланец на блокови никако не може да се промени. За да го промените, тој ланец на блокови треба да ја убедите мрежата дека треба да го смени. А тоа е премногу тешко кога збориме за глобален систем. Треба да добиете 51% од процесирачката моќ на мрежата, што се вика 51% attack. Што до сега никогаш се нема случано, затоа што сите модерни имплементации на блокчейн имаат регулативни механизми за тоа да го ограничат и на никој да не му се дозволи толкова моќ. Кога збориме за безбедност на овие традиционални датабази, не треба да гледаме подалеку од хакирањето на Equifax, каде што 150 милиони амерички consumers, корисници на овие сметки, сите нивни податоци беа хакирани во 2017 година. 150 милиони е речиси 50% од популацијата на Америка. Не можете да крадете информации на блокчейн. Нема начин како тоа да се направи, затоа што е се веќе јавно. Секоја трансакција што се случила е јавна. Тоа не значи дека имињата на луѓето и нивните податоци се јавни, затоа што блокчейн технологиите функционираат на принцип на адреса. Таа адреса е, програмерски кажано, еден стринг, кој уникатно ви идентификува вас. Меѓутоа, вашето име, презиме, потекло и така натаму е абсолютно непознато и останува целосно анонимно. Меѓутоа, сите трансакции во кои сте вклучени, како и сите трансакции што некогаш се случиле на блокчейнот, остануваат како дел на историјата на блокчейнот и можат многу лесно да се проверат на интернет, каде што ги добиеме сите детали. Впрочем, во демото ќе правиме нешто многу слично. Транспарентноста. Поврзано со тоа што го збориме дека се што се случило, секоја трансакција на блокчейнот е јавна, не можете да ја скриете. Се знае која адреса на која адреса испратила колку пари или која адреса на која адреса направила некаква акција, затоа што блокчейн не е технологија само за испраќање на пари. Биткоин е имплементација на блокчейн што е што се користи само за испраќање на пари. Секоја трансакција за секогаш запишана во книгата на трансакции не може никој да ја измени, да ја избрише или да додаде на неа. Што е разликата меѓу Биткоин и Етериум како двете најпопуларни блокчейн имплементации? Биткоин е фокусиран само на една работа, тоа е размена на криптовалути, на Биткоин криптовалутата. И во тој поглед има многу голема рестрикција, затоа што доколку единствената примена на една технологија како блокчейн е да разменуваме криптовалути, тогаш искористуваме многу мал дел од потенцијалот што ни се нуди. Овој проблем потекнува од следната причина, а тоа е дека Биткоин нема комплетен програмски јазик како вие да пристапите на него и како вие да го програмирате самиот блокчейн да го прави тоа што сакате да го прави. Има некои библиотеки во JavaScript, меѓутоа тие не се со толкава моќ и не можете вие баш да си играте со блокчейнот. Биткоин се користи за размена на криптовалути. Тоа пробуваат да го поправат во верзија 4 на Биткоин, меѓутоа тоа е се уште далеку од себе.
ако е размената само на криптовалути, што правиме со сите овие работи? Што правиме со владење, со избори, со здравство, со продавање недвижливи, со медиуми, со менаджирање на стока и услуги, и што правиме со аукции и така натаму? Тука доаѓа Етериум во приказната. Етериум е создаден како главна причина зашто е создаден, е да ги надокнади овие недостатоци на биткоин, а тоа е да овозможи сите да се играат со него и буквално да прават апликации на блокчейнот, што ќе прават што сакаат корисниците, што сакаат луѓето кои го програмираат. Во таа смисла Етериум е наменет да има генерална употреба. На него можете да разменувате криптовалути, меѓутоа можете да правите и милион други работи, како што ќе видиме во демото. Кога го дизајнирале Етериум, мислеле да создадат комплетен програмски јазик, и тој програмски јазик е Solidity. Оние програми кои ги пишуваме во Solidity програмскиот јазик и кои им правиме диплој на Етериум блокчейнот, се викаат Smart Contracts, или паметни договори. Solidity е објектно ориентиран јазик од високо ниво, многу сличен на JavaScript, мислам дека и инспирацијата за негово создадање е JavaScript. Овие smart contracts или паметни договори, што ги викаме, се програмите кои функционираат на некој акаунт, на некоја сметка на Ethereum блокчейнот. Можат да прават многу работа. Околу демото. Кои се технологиите кои се искористени во рамките на ова демо што ќе го видиме денес? React.js, пошто е во Dir.js, предпоставувам дека речи си сите имате работено со Dir.js. Ether.js, што е библиотека, што можеме да ја користиме било каде, и има многу голема моќ. Алтернатива на оваа библиотека е нешто што се вика Web3.js, меѓутоа Web3.js е некако популярноста му опаѓа, затоа што Ether.js нуди многу повеќе функционалност. Solidity е програмскиот јазик, со кој ги пишуваме smart contracts. Hardhat е development, околина за развој на smart contracts, што можеме после да им направиме деплој на Ethereum блокчейнот. Инфура ќе користиме за да се конектираме до некоја мрежа на Ethereum. Е сега, Ethereum има нели Mainnet, тоа е главната мрежа, ама што ви рекле Production, кај што се случува Ethereum, исто како што има Bitcoin Mainnet. Тоа е она, истинско. За тестирање има повеќе тест nets, односно тест мрежи. За да се конектираме до некоја, од нив ни треба некој API сервис, за да стигнеме, да се конектираме до некој нод на таа мрежа, на овој тестнет. Ќе го користиме инфура како Ethereum API за конектирање до некој нод на тест мрежа. Ќе користиме MetaMask. Верувам дека поголем дел од луѓето тука или слушнале, или работеле, ако правеле нешто со криптовалути, макар и да плателе. Ова е најпопуларниот крипто новченик. И гейтвей за пристапување на блокчейн апликации, без разлика каков е блокчейнот, во смисла биткоин, етериум и т.д. Тоа што ќе го градиме е on-chain elections, значи систем за гласање, децентрализиран систем за гласање, што ќе испраќа крипто, ќе испраќа награди на секој што ќе гласа преку криптовалута како инсентив. Тоа е нешто што се дискутира многу на Запад. И во тој контекст ќе видиме два use case-а на Ethereum. А тоа е нешто што е поврзано со криптовалути трансфери, како што правеше само Bitcoin. Меѓутоа и нешто што е друго. Во смисла не е поврзано on-chain election со платење, туку е некоја друга бизнес логика која ќе постои на Ethereum блокчейн. Која е криптовалутата во која ќе платиме? И сега ту би идат капаните. Ви го представувам Македонија. Ќе видиме како се изработува криптовалута, како можеме да направиме наша криптовалута и како да ја споделиме на некоја од мрежите на Ethereum. Во конкретниот случај ќе споделуваме на тест мрежата на Ethereum. Целата апликација ќе ја направиме само со овие 4 команди. Првата на сите ми е јасна, што работи React.
и останатите три во тој контекст, ни треба хардхет, како што кажавме, како околина за развој и пристапување до Ethereum блокчейнот. Сите оние смарт контракт што ќе ги правиме, што се усвари нашата апликација која ќе постои на Ethereum блокчейнот, ќе им правиме прво компайл и после ќе ги споделиме на самата мрежа. А последната команда е скриптата за правење деплој на некоја од мрежите. И тоа е тоа од презентацијата. Одиме сега на демо. Прво ќе ви покажам како изгледа оваа апликација што ја правиме. Значи имаме две партии кои се учесници во овие избори и корисници ќе можат да гласат на изборите. Ќе видиме како се случува целиот процес, ќе го видиме и кодот ќе го објаснува. Тоа што е битно е дека мораме да имаме MetaMask account. Тоа беше оној гейтвей што го викаме или криптоновчаник, затоа што секоја трансакција на било кој блокчейн бара одредена сума. Значи, вие треба да му платите на блокчейнот за да ви ја спроведе трансакцијата. Всушност, вие не му платите на блокчейнот, му платите на оние рударите што ги збориме. Луѓето што имаат фарми со компјутери што ги валидираат вашите трансакции. Затоа, јас направив три акаунти на MetaMask. Ќе се поврзаме до Robsten Test Network. Има повеќе. Тука може да ги видите сите. Имаме еден акаунт што ќе биде собственик на изборите, election owner, и таква фигура секогаш мора да постои кога се прави смарт контракт. Тој е собственикот на смарт контрактот и он ги делегира функционалностите практично на другите акаунти. Во оваа смисла, ниту еден воутер нема да може да гласа, значи ниту еден гласач не може да гласа на системов, доколку предходно неговиот акаунт не биде одобрен од собственикот на овој смарт контракт што го правиме за гласање. Зошто е тоа така? Тоа е така за да не може било кој да гласа и повеќе од еден пат. Имаме доволно Ethereum за да ги пуштиме сите трансакции, а Ethereum ќе ни треба за да или да ги платиме трансакциите, да ги платиме рударите да ни ги завршат трансакциите. Имаме два акаунти за Voltr, Voltr 1 и Voltr 2. Сега прво ќе го објасниме смарт контрактот за гласање. Ова е смарт контракт што ако го отворите Solidity програмскиот јазик, ќе ви го даде под дефолт како еден од главните use cases. Јас го имам малце сменето за да одговара на нашите потреби и сега ќе видиме како. Нема премногу да навлагаме во синтаксата на Solidity, ќе ги објасниме само методите. Ево. Значи, ако може да видите, Solidity е програмски јазик што е речиси неидентичен, меѓутоа е многу сличен со било кој друг јазик од повисоко ниво, а во случајот има многу на JavaScript и нели така кажа дека е инспириран од JavaScript. Дефинираме контракт, што се вика PAO. Така се вика под дефолт во Solidity програмскиот јазик и имаме две структури. Едната структура е за гласачот, кај што се чуваат податоци за него, дали гласал, за кого гласал. Имаме структура што ќе биде усвари опцијата за гласање, односно предлогот за гласање. Ова пропоузал може да биде се гласање на каде додиме викендов, гласање помеѓу политички партии, било што. Имаме chain person, тоа е човекот или акаунтот на Ethereum мрежата што го поседува, ги поседува изборите. Значи, он ги организира, он му прави деплој на овој смарт контракт, он ги организира изборите и овој chain person всушност ќе им дава право на глас на сите гласачи. Без него никој не може да гласа. Имаме NISA, ова е мапа како структура во која ги чуваме адресите на секој гласач. И нормално имаме NISA на сите опции кои ги имаме. Во конструкторот дефинираме две опции, партија А и партија Б. И понатаму ги додаваме во NISA на proposals.
Chain Person-ът ќе биде оној што ќе го креира Smart Contract. Значи, тој што ќе го креира паметниот договор, тој ќе биде собственик на историја. Имаме функција за давање на право на гласање, што ќе искористиме оваа функција да им даваме на гласачите право да гласаат. Гласачите, повторувам, не се по име, презиме и матичен број, туку тоа се едноставно адреси. Адреси на некој дигитален криптоволет, како што е случајот со MetaMask. Ако видиме во MetaMask, ако отвориме било кој акаунт, ќе видиме дека овој акаунт има адрес. И сега ова е неговата адреса горе, ако ја копираме, ако направиме paste тука, вака изгледа една адрес. Ова ви идентификува вас на било кој блокчейн. Имаме функција за делегирање, тоа е ако не сакате вие да гласате сами, да гласа некој во ваше име, меѓутоа таа нема да ја гледаме. Имаме функција за гласање, самиот чин на гласање, каде што го примаме како аргумент опцијата, ја примаме опцијата за која гласаме и се евидентира нашиот глас. Доколку немаме право на глас, ќе ни каже there's no right to vote, односно ако собственикот на изборите не ни дал право да гласаме, не можеме да гласаме. Или ако веќе сме гласале, не можеме да гласаме. Вака можеме да го добиеме со winning proposal оној кој ги победил изборите. Можеме да го добиеме името на таа опција. Овие две функции јас ги додадов на оригиналниот код. Првата функција е функција која ни ги враќа сите опции, затоа што тоа не постои. Не знам зашто. Не постои како метод, мора да ги земате едно по едно сите опции кои се понудени или во случајот сите политички партии, доколку сакате да ги повлечете негде на страната на клиентот, треба да ги земате едно по едно, што не е оптимално. Затоа направи функција што ги враќа сите во низа. Имаме уште една функција доле што исто не е имплементирана во оригиналната имплементација, а тоа е функција во која за секој гласач ќе можеме да провериме дали веќе гласал. Зошто тоа нас не е битно во нашето демо? Затоа што секој оној кој гласал, ние сакаме да му исплатиме награда во криптовалутата Македонија. Тоа е смарт контрактот за системот за гласање. Имаме смарт контракт за самата криптовалута. Ако можете да видите, оваа синтакса тука е синтакса слушно за наследување, како објектно ориентиран јазик, нели? Мора да поддржува наследување. Наследуваме од контрактот ERC20. Идејата е дека овој контракт како токен се користи за сите криптовалути на Етериум. Тоа ги прави сите криптовалути на Етериум компатибилни една или друга. Значи можете во секое време на било каков начин да ги размените. Речи си секако една идентична работа со различна вредност. Дефинираме конструктор во кој кажуваме како ќе се вика нашата криптовалута, символот на таа криптовалута, колку ќе бидат пуштени, колку единици на оваа криптовалута ќе бидат пуштени на мрежата и ова конзолок е нешто што сме тестирали. Е сега, кој е процесот, како овие смарт контракт што сме ги напишале во Solidity, како да ги компилираме и како да им направиме деплој? Командата за правење на compile, значи за компилирање на овие смарт контракт е npx hardhat compile. Прво се компилираат, зошто е битно да се компилираат, затоа што од секој смарт контракт искача артефакт кој понатаму го користиме за да комуницираме со смарт контрактот. Во моментов немаме ништо за компилирање, меѓутоа затоа што е веќе компилирано. Меѓутоа ако одиме во артефакт ќе видиме дека и балот и Македониум смарт контрактот имаат свој артефакт. Ова е многу битно, ABI, ова го добиваме после компилирање на смарт контракт, преку него практично ова е Application Binary Interface, ова е начинот на кој пристапуваме, ова е како да ви ја даја некој содржината на смарт контрактот и на тој начин пристапуваме да најде. Е сега, откако ќе ги компилираме, треба да им направиме деплој. Скриптата за правење деплој е hardhat deploy.js. Тоа е скрипта во која, значи JavaScript скрипта, во која прво правиме deploy на овој балот контракт, smart контрактот,
начинот на кој се прави тоа, синтаксата е, мислам дека, доста јасна. Користиме async await pattern во моменталниот случај. И штом се направи диплој на самата инстанца на овој договор, тој се става некаде на мрежа и ние можеме понатаму од тој момент да си играме со него. Секој смарт контракт, штом се стави на мрежата, добива некоја адреса. Исто како што вие, кога купувате нешто со криптовалута, имате своја адреса, самиот смарт контракт е ништо друго освен некоја адреса на Етериум мрежата, која вие можете да ја пристапите. Понатаму истото го правиме и за самиот крипто, за самата криптовалута. Командата за да направиме диплој на овие два смарт контракт е ова. Значи npx hardhat, ја стартуваме скриптата и како параметар дополнително кажуваме на која мрежа сакаме да ја ставиме. Затоа што можеме да ја ставиме на localhost, можеме да ја ставиме на mainnet, на главната мрежа на Ethereum. Во случајот ставаме на testnet, мрежа за тестирање, како што кажа преска Робстен. Hardhat ви ги нуди сите овие работи, е наједноставниот, мислам дека, наједноставната околина за работење со смарт контракти со Ethereum. Ова ќе треба одредено време за да се изврши, ќе биде брзо. И откако се изврши, ќе ги добиеме. Ова е погрешната скрипта, ова е скрипта за праќање награди. Ние сакаме да ги направиме диплој на смарт контракт. Штом се направи диплој, ќе ги добиеме адресите. И нормално, оваа апликација што имаме, кај што имаме веќе еден глас, тоа ќе биде ресетирано, затоа што добиваме некој нов смарт контракт со кој треба да работиме, каде што и нема овие параметри. На секој диплој нормално се ресетира. Добиваме сега адреса на балот, смарт контрактот. Ако одиме на Robstein Etherscan, можеме да ги видиме тука буквално целата историја на Robstein мрежата. Гледаме дека е пред 53 секунди диплојнат, ни кажува од кого е диплојнат. И ова е тоа што го зборам, дека целата историја на било кој блокчейн е достапна во секој време и е јавна. Сите детали можат да се изучат. Акцијата е Contract Creation. Добро. Овој акаунт е мојот акаунт на што е Election Owner. Тој акаунт се сетира во конфигурацијата на Hardhat. Еве ја конфигурацијата на Hardhat. Гледаме тука, викаме, секогаш кога се конектираме до Robstein мрежата, се конектираме преку овој нод што ни го дава на Infura, што го рековме, што ни е API систем за пристапување до Ethereum блокчейнот, и преку овој акаунт. Ова е оној акаунт што е собственик на изборите и тоа е дефиниран или во NFT. Штом ги добиеме овие два, значи можеме да ги отвориме. Е сега, како ќе се користи, како работи самата апликација? Имам компонента напишено што се вика Voting Room, каде што користиме Use Effect како хук за да ги земеме, нели во моментот кога се владира страната, да ги земеме сите опции за гласање, односно во конкретниот случај сите политички партии. Мораме да го земеме преку Ether.js, тука доаѓаме до користење на Ether.js, земаме Web3 провайдер и понатаму преку него, преку адресата на самиот смарт контракт, преку она API што го кажа преска Application Binary Interface, што ни е као структурата на контрактот откако ќе се компилира и преку кој провайдер, на тој начин го земаме контрактот. Тоа е контрактот BALOT. Го земаме од mainnet и од таму ги земаме сите proposals. Ова е таа функција get all proposals што ви кажав дека ја додадов на оригиналниот контракт што е напишан од самиот јазик Solidity како use case. Тоа е оваа функција тука. Ја користиме за да ги земеме сите можни опции. И понатаму ги сетираме опциите, ги прикажуваме опциите. Кога ги имаме опциите, нормално дека имаме и ливно име, односно Party A и Party B во конкретниот случај и бројот на гласови кои тие партии ги добиле. Ова е со самата структура е направена со Bootstrap. Така, Bootstrap DF. Ке знаете сите JS ентузијасти што е тоа.
Добро. Е сега, откако ти ги прикажеме, ми останува уште една функционалност, а таа е самиот чин на гласање. Како гласаме? Тоа е оваа функција тука, што кога ти се повика како аргумент прима опцијата за која гласаме, овде како правиме буквално истото што го правевме горе, земаме Web3 Provider. Меѓутоа, на оваа линија правиме нешто многу интересно. Тоа е секогаш кога се прави некоја транзакција, вие морате да имате подпишувач на самата транзакција. Зошто е тоа битно? Подпишувачот на транзакцијата е всушност оној човек кој гласа. На тој начин ние знаеме кој е подпишал транзакцијата за гласање. Како што кажавме, кај нас го имаме регулирано на тој начин да не можат сите да гласаат. Откако ќе го земеме контрактот, само ја повикуваме функцијата vote во него, што е всушност дефинирана во самиот Solidity код, таа е функција овао. И тоа би било тоа. Ова е кодот за оваа компонента. Сега би сакал да го покажеме технички, понатаму нормално ќе имаме и прашања. Технички како би изгледало ова? Сега откако ги добивме адресите на двата контракти, треба да ги копираме и секаде во апликацијата кај што ги користиме да ги пуштиме. Ги имам дефинирано како environment variables, valid contract адрес и адресата на криптовалутата. Со тоа што и тука треба валид да оставам. И тоа е тоа. Ајде сега да пробаме. Сега гледате се ресетира самиот блокчейн. Имаат по нула гласови едниот и другиот. Сега јас сум влезен како собственик на изборите. Ја можам да гласам во ситуацијата. Меѓутоа ќе влезам како некој јузер кој нема право на глас. И ќе видиме што ќе се случи. И дава грешка. Execution reverted. Немате право на глас. Ова е затоа што собственикот на изборите се уште не му дал право на глас на гласачот. Ајде да видиме како тоа ќе се направи. Ја напишав скрипта една преку која нели автоматизација, е полесна работа. Додавање на гласачи. Имаме предефинирана лиза на гласачи, односно нивните адреси. Тоа се адресите што имаме во MetaMask. Така, ова адреса, пример Walter One, можам да ја земам и тоа е всушност првата адреса. Исто тоа и за вториот пример. Имаме предефинирани податоци за гласачи, го земаме контрактот за гласање и преку него, нели тоа имаше функција преку која додававме право на глас, на овој начин им даваме право на глас на сите гласачи што ни се внесени во системот. Секоја транзакција што е извршена во смисла на скрипта, се извршува со овие креденшал што ги користиме во конфигурацијата за хардкор. Значи, секогаш која ќе даваме право на глас, која ќе подукаме било која скрипта, всушност го користиме оној предефинираниот акаунт на собственик на изборите. Тоа е во самата конфигурација. Ајде да им дадеме право на глас. И ја ни кажува, a voting right, право на глас е даден на овој акаунт и на овој акаунт. Сега, доколку одиме тука, и доколку сега пробаме нели да гласаме со логирани како voter event преку MetaMask, сега ќе успее, меѓутоа нема никаква нотификација или било што, тоа нели наклено треба да се среди, меѓутоа видете во овој момент тука, кога ќе кликнете, вас ви го дава MetaMask прозорецот, преку кој прозорец вие треба да ја потврдите, односно да ја подпишете транзакцијата. Дали се гледа? Ја да пробаме со две раз. И сега видете тука. Ова е интересно, ова gas fee. Тоа е всушност инсентивот за овие што се рударите, побрзо да ви ја завршат транзакцијата. Колку повеќе gas fee платите тука, толку побрзо ќе биде вашата транзакција изменета. Гледате тоа gas fee, ова што е предефинираното, се менува на некои секунди. Штом одлучиме дека во ред, спремни сме да потрошиме 0,00011 етериум за да ја направиме оваа транзакција,
стискаме confirm. Се смени GSP, тоа пак да стискаме confirm. И сега овој глас ќе биде процесуиран. Немаме некој webhook, за да немаме имплементирано во моментот, иначе можете да го слушате настанот на гласање, ивентот и соодветно да реагирате, да прикажете нотификација или било што. Прво јас ќе го земам сега, ќе ја земам адресата на смарт контрактот за гласање и ќе ја отворам да видиме што се случува таму. Значи, креиране пред 9 минути, гледаме контракт creation, и имаме две трансакции. Двете трансакции се give right to vote. Значи, тие веќе ги извршивме. Треба малце време да се лабира по стормата. Ево, тук да го прикажува веќе. Ќе се појави на Etherscan за кратко. Значи, сега имаме еден глас. Доколку пробаме пак да гласаме од истиот акаунт, ќе ни каже дека веќе сме гласале. Тоа беше она предефинираната валидација што имавме во самиот смарт контракт. И овој момент е она што преска го кажува, тоа што ви го дозволува Етериум, што не ви го дозволува Биткоин, тоа е да правите кастом апликација на самиот блокчейн. Сега, имаме еден гласач кој гласал и друг, вториот не гласаше, така? Ајде да ја стартуваме скриптата за платење на награди. Скриптата за платење на награди ми беше Send Rewards скриптата. Сега ќе ја отвориме, ќе го објасниме кодот. Значи, ги земаме двата смарт контракт. Ми треба и смарт контрактот за гласање и оно и за самата криптовалута. Зошто? Затоа што рековме дека секој гласач кој гласал, сакаме да му дадеме некаква награда. Да му префрлиме некаква вредност на криптовалутата. Итерираме не сите гласачи, кои ги имаме нели предефинирано како низа на адреси, итерираме низ лист и проверуваме дали гласачот гласал, доколку гласал, му правиме трансфер од Македониум контрактот, што беше криптовалутата, и кажуваме колка вредност на таа криптовалута префрлана. Оваа трансфер функција сега, како се појави тука, ако го видиме Македониум контракт, смарт контрактот, ние немаме дефинирана трансфер функција. Тоа е наследувањето од овој ERC20 токен. Сите токени или сите криптовалути што се базираат на овој, на овој контракт имаат предефинирани функции, затоа и ги наследуваме. И тие функции си стојат таму и вие можете да направите буквално милион криптовалути врз база на самиот смарт контракт. Доколку ви треба нешто поиш или помоцо, ќе треба да го имплементирате сами. Добро, ајде сега да ја повикаме скриптава за давање на награди. И да видиме што ќе се случи. Да повикуваме скриптата за давање на награди. Преку Hardhat ја повикуваме скриптата. Кажуваме нели на која мрежа се однесува. Тоа е Rockstand, тест мрежата. И сега во овој момент треба да бидат префрлени овие средства кај оној кој гласал. Гласаше само еден, вториот не гласаше. Сега ќе го отвориме овој Македониум смарт контрактот. Тука веќе ќе се појави. Ова беше смарт контрактот за гласање. Еве гледаме. Еден. Имаме една трансакција. Повик на методот Gold. Ни кажува кој е тој юзерот кој гласал. Кој акаунт гласал. Ако го побараме смарт контрактот за криптовалутата, ќе видиме неколку трансакции. Прво, кога е креиран, кој го креирал и дека пред една минута имаме првиот трансфер од некој акаунт на таа валута. Ми кажува кој го направил и каде стигнал. Ова from е всушност она што го дефиниравме како фонд, како собственик на изборите. Тој што е собственик на изборите, во конкретниот случај е собственик на криптовалута. Ова, ако ја видиме оваа адреса горе, тоа ќе биде почнува со 500, да истата адреса што е горе. Тоа е собственикот. Значи од таму подат средствата на некоја друга адреса. Сега ако отвориме во MetaMask, ако го отвориме во Voter One, ќе видиме дека Voter One, ако одиме во Assets, ќе видиме дека овој Voter One има Македониум. Сега овдека не се гледа бројката, големо ми е името, голи во сонот. Меѓутоа ќе го отвориме асетот
ќе ги видиме податоците за него. Еве, Македонијум Коин. Колку има Total Supply, колку има холдери, нели оно што го создаде, и овој вториот корисник на кој му исплативме пари. И гледаме дека тука му се префрлиле, средствата на овој воутерот. Овде кога одиме да видиме, ќе видиме колку овој воутер кој гласал добил како инсентив, како награда. Има два на крај, точно дека префрливме еден, меѓутоа преско сум тестирал нешто сигурно. И на овој начин, дури во MetaMask овој податок го имаме, не мораме да одиме во EtherScan. Ако одиме Token Details, не кажува колку имаме токени од ова криптовалута. На овој начин прикажуваме две сценарија на користење на две, да речеме, сценарија, што use case што можеме и користиме во децентрализирана апликација. Првиот е имаме custom логика за гласање, може да биде било што, може да бидат аукции, менаджирање на капацитет на стока и услуги, било што, може да биде префрлање на криптовалута. Двете главни use cases ги видовме со ова тема. И горе-доле тоа е се што имам да кажам. Сега доаѓа делот со прашања. Имате што да му поставите прашање на Бован? Покажу. И воедно сакам да ви честитам дека успеавте цело пиво да го стопите, така да... Алал да не, поверете. Кодот ќе биде достапен на GitHub сега, ако се мета си играт. Тоа што го видов во самата имплементација, малте ме си играме со лизи, препаруваме го, ставаме работа. Во една лиза вадиме работа, друго, од истата филтрираме и слично. На таа лиза можеме да ја правим било што, бришеме работа и слично. Така да, две прашања околу истот. Ако сакам да правам вистинска апликација, еве да речеме Voters, Белот. Само за Македонија таа низа треба да ми се одржи милион луѓе. Постои ли индекс за таа работа, дали постои некој друг сторич медиум освен Лиза за истото? И другата, еве грижа да ја речем, ако сакам да направам апдейт на мојот контракт, испаѓа дека не можам баш тоа да го направам, но ти е доста страшна работа. Или ќе ја биде, или нема да биде работа. Така да, ако имам грешка, треба да живеам со тоа, оти датата ќе ми фати гипло. Така. И што правиме во вакви сценарии, оти багови има. Ethers.js нуди многу добра, опција за тестирање, детално тестирање на контракт. Е, сега тоа е точно што го кажуваш, дека што веднаш го пуштиш на мрежата, нема враќање назад, не можеш да го менуваш. Можеш само да пуштиш нова верзија, меѓутоа тоа е нов акаунт. Практично тоа се случи и со самиот Ethereum блокчейн. Во еден момент одлучија дека треба да има некои промени со него, па затоа се случи Ethereum 2.0. Додека одреден процент од мрежата одлучи да го користи стариот блокчейн. И тоа се вика форкинг, момент те што се раздалуваат верзиите на контракт. И од тој момент стануваат две независни локации на мрежата. Не може да се менува нешто што е дипломат. Во однос на прашањето за низата, значи тие адреси ти можеш да ги чуваш како сакаш, чувај ги како низа од објекти, ако сакаш, чувај ги како низа од стрингови, меѓутоа можеш да ги импортираш од друг файл, било како. Во конкретниот случај, ако имаме, може да сме милиони и пол, ама сигурно имаме 100 милиони гласачи кај нас. Тие 100 милиони податоци можеш да ги чуваш било каде и можеш само да ги импортираш во файл. Дали таа виза како структура на податок, можам да ја работам, да речеме со многу податок? Апсолутно може, да. Јас ќе ја вртам, ама тоа ќе ме кошта време и... Дали има индекс, ми беше прашањето конкретно?
дали има лимит на бројот на гласачи? Индекс во смисла да можеме да побараме ефективно, да слајсаме ефективно, видите. Ми за неја баш. Да, секој гласач ти можеш да го пристапиш, затоа што секој гласач е идентификуван со неговата адреса. Ако ја знаеш неговата адреса, можеш да го повлечеш гласачот и со него да повлечеш дали има право уште на глас, дали гласал, кои беа други податоци, за кого гласал, ако го испрограмираш, тоа бидејќи не е... Таа е димензијата по која може да индексираме. Да. Тоа е во самиот смарт контракт и можеш да додадеш метод преку кој ќе влечеш било какви податоци за гласачот. Не мора да е гласач, може да биде било која структура. А дали има лимит, мислам дека да има огромен, ама не верувам. Друго прашање некој? Фала за презентацијата, супер беше. Во традиционално гласање имаме гласачот, нели, врзан со матичен број, со лична карта. Тоа што ме интересира во онлайн гласање, поставам корисникот дека е врзан со кеш адресата негова. Со горе десно новчаникот. Така, е сега, која е логиката да спречиме некоја од Америка да гласа на нашите избори? Само оние акаунти кои обично во Америка, да речеме, се спроведува блокчейн или ончейн елекшнс на ниво на компанија. До таму е стигната, пробуваат и во некои општини помали структури да пробаат да гласаат така. Идејата е дека оној што е собственик на изборите ги креира акаунтс. И после тие акаунтс се само оние луѓе кои ги имаме во регистар. И секој акаунт е идентификуван или со уникатниот стринг. Не може некој друг да гласа во твоја име. Освен ако не ти го знае оно што се вика private key, што би дошло као лозин. Така, меѓутоа тоа се коси со првиот дел со приватност. Значи, пак има некој ентитет што ќе знае мапата на од хеш во матичен број или од хеш во лична карта за луѓето што кои ќе учествуваат на избори. Абсолютно, да. За избори тоа е задолжително, затоа што нема друг начин како да потврдиш дека човекот е граѓанин, дека има право да гласа. Тоа е единствениот начин ако ги знаеме тие податоци. Затоа кога се збори во смисла децентрализирани апликации, некој до некаде мора да ги контролира најголем дел од нив. Меѓутоа, каков е начинот на кој се контролира? Доколку некој го постави контрактот и контролира кој може да гласа, е различно од тоа некој да може да ти влезе во базата и да ти ги смени гласовите. Што во случајот на блокчейн е апсолутно невозможно. Благодарам. Се уште е невозможно, се уште се нема случајно. Уште некој прашање? Јас сакам да прашам во однос на газ фито, што се користи за девелопмент на апликација на блокчейн. Дали да појаве, сакам утре да почнам да... Па однака, лабава да си градам некоја апликација, дали ми треба да им поседувам Ethereum? Дали да горам Ethereum? Да. Ако работиш со Mainnet, главната мрежа, тогаш мораш да го купиш. Так. Меѓутоа, ако работиш со тестнет, има нешто што се вика фосет. И кога ќе отвориш некој фосет, да речеме тоа, тука ја пушташ твојата адреса и ти пребацува да речеме 0,3 етериуми за тестирање. Значи некој сендбокс во кој што... Апсолутно, апсолутно. Експериментирам, без да практично трошам средства. Апсолутно, да. Тоа ми беше. Истото што можеш да го правиш на тест нетворк, можеш да го правиш и на локал хост. Меѓутоа, на тест нетворк можат сите да го пристапат, тоа што е паблик тест нетворк. Доку го правиш на локал хост, можеш да го пристапиш. Супер. Фала ти може. Уште некој? Окей, супер. Се малце администрација за тоа што сум малце out of shape и заборавив да се заблагодарам на почеток. Прво, голема благодарност до Слайс што го направи едноставно в реалност. Добавам да го поучувате, да се ставам да се уживаат. Ај го платиа пивото, така да го Слайс. После тоа благодарност до сите што се вклучија во организација, Столе, Дина, Благица, Владимир и така натаму, сите што не ги спомнувам спад. Помагаат да се ова да се случи, не функционира секогаш совршено, но битно успеавме да го склопиме и така да фала ви дечки аплаузи за ви, ве мола. И па
пауза едно 10 на минути да одморите пред Лазар да дојде да ни раскажува малце за State Machines во контекст на User Interface. Пауза.